Ова служба, односно ова проповед, ќе почнам на невообичаен начин. Не се сеќавам дека сум започнал вака некое мое предавање со басна. И тоа басна од Езоп. Позната ви е веројатно. Сика гавранот и лисицата. Гавранот грабнал од некаде некое парче месо и застанал на некое дрво. Лисицата го видела и со желба да дојде до месото, се доближила до гавранот и почнала да го фали. Ах, колку си голем и убав! Та ти треба да бидеш цар на птиците, зашто само тебе ти доликува. А тоа лесно би можело да стане само ако имаш уште убав глас. Гавранот со желба да се пофали дека и гласот му е убав, го испуштил месото и загракал гра, гра, гра. Лисицата тогаш го грабнала месото и рекла: „Е, мој гавране, глуп гавране, се имаш, само памет немаш.“ Многу често во басните се среќаваме со лисицата и што е тоа што се истакнува највеќе кај лисицата. Иако знаеме дека тоа како живот, да, во ред, окей, може би ја поседува таа карактеристика, но во басните се опишува како некоја итрица, лукава, мало лукаво створење, би рекле. Јас ова моја проповед ја нареков Исус и лисиците. Зошто лисиците, ќе видите подолу, подосна, иако конкретно, зачудувачки може би, меѓутоа знаете, Исус, како што го познаваме, настолвил една особа баш со тоа, со тој назив, лисица. Сеќавате кој? Ирод, Антипа. Во Лука сме 13 глава, да отвориме таму, Лука 13 глава, ќе читаме од 31 до 33. Лука 13, 31 до 33. Знаете, минатиот пат зборувавме за тесната врата. И тоа дека патот на спасението е тесен и трнлив и дека малкумина ќе бидат спасени. И сега продолжуваме во 31 стих и вели: „Во истиот час пристапија некои фарисеи и му рекоа“. А ќе видиме од овој случај дека фарисеите не се помали лисици од Ирод. Затоа насловот на темата е Исус и лисиците. Значи му пристапуваат фарисеите и му велат: „Излези и оди си од тука, зашто Ирод сака да те убие“. А тој им вели, им рече: „Одете и кажете и на таа лисица: „Еве, изгонувам зли духови и исцелувам денес и утре и на третиот ден ќе завршам, но денес, утре и задутре треба да патувам, зашто не бива пророкот да загине надвор од Ерусалим“. Значи, добро, во ред, секако дека Исус е онай кој што го чита умот и најдобро ги знае карактерите на луѓето, но, сега да кажам, некојаш, знаете, ние често пати во нашиот говор користиме: „Ах, таа лисица“. Исус овде, обрекајки им се на фарисеите, кои што доаѓаат со вест на заплашување од Ирод, им вели: „Одете и порачете и на таа лисица“, така и така. Сега ќе видиме во детали малку овој текст. Зошто Ирод сака да го убие Исуса? Станува збор за Ирод Антипа, значи синот на оној Ирод велики, кој што знаете, сакал да го убие Исуса уште бебе, како бебе. Значи, ништо подобар од својот татко. Но не само Ирод, и фарисеите сакале да го убијат. Колку пати сакале да го фатат во стапица? Зошто Исуса го мразат? Зошто е толку омразен? И тоа никаква
праведна, никаква легитимна причина нема овој човек да се мрази. Знаете каков живот живеел Исус додека бил на земјата. Од се нешто се поучуваме од него. Но бил омразен. Во Јован 3:19 што читаме? Познат стих. Судот се состои во ова, светлината дојде во светот, а луѓето ја засакаат темнината повеќе од светлината, зашто делата им беа зли. Нема никаква причина да се мрази некој како Исус, нема никаква причина да се мрази некој добар човек, но причината е тоа што на оние кои што ја сакаат темнината, на злите, им сметаат таквите луѓе. Добрите. И ова се случува, ова е наслед кој што се случува само една година после откако Ирод Антипа го обезглавува Јован Крстител. И сега се слуша веста дека Ирод сака да го убие Исуса. И овде од овој стих, 31-от, конкретно, се добива печето како да фарисеите се добронамерни и сака да му помогнат на Исуса, значи да го спасат на некој начин, или му велат... Излези и оди си од тука, зашто Ирод сака да те убие. Но, каде тоа во Библијата читаме дека фарисеите му помагаат на Исуса? Ја е предходно кажав, значи и тие биле оние кои што го мразеле и сакале и да го убијат. Да го ликвидираат, да го нема. Ајде да читаме во Јован 7 глава. Еден случај во Јован 7 глава од 45 стих. Кога слугите дојдоа при првосвештениците и фарисеите, тие им рекоа, зошто не го доведовте? Значи, биле испратени слуги од фарисеите за да го уапсат Исуса, да го фатат, и ги прашуваат, па зошто не го доведовте? Служителите одговорија, никој никогаш не зборувал така како што говори овој човек. А фарисеите им одговорија, зар сте и вие заблудени? Дали некој од првенците или од фарисеите поверувал во него? Туку проклет е оној род што не го знае законот. Никудим, никудим е единствениот исклучок, ако бараден из Библијата, никудим е единствениот исклучок од фарисеите, кој што бил позитивно настроен, знаете дека во некои ситуации дури реагирал, како и овде. Никодем, значи, кој порано отиде при Исуса, кој беше од нив, им рече, осудува ли нашиот закон некого, ако најнапред него сослуша и не разбере што прави. Тие во одговор му рекоа, да не си ти од Галилеја, испита и види дали пророк не доаѓа од Галилеја. И секој си отиде во својот дом. Значи, можеме како единствен исклучок меѓу фарисеите да го спомнеме Никодем. Меѓутоа, секаде во мноштво на случаеви фарисеите ги гледаме како оние кои што сакаат да го фатат во стапица Исуса и да го осудат, да го прикажат како зол пред народот и на крајот и конечно и да го убијат, да го ликвидираат едноставно. Значи, фарисеите веројатно не се искрени овде во својата намера да го заштитат Исуса и тоа се гледа дури од одговорот кој што Исус им го дава во 32-от стих. Значи во Лука 13:32, што им вели Исус, одете и кажете и на таа лисица. Значи, тој веќе предпоставоносно знае дека тие соработуваат со Ирод со една иста цел. Одете, кажете и на таа лисица. Значи, еве, ве испратил тој, ми носите вест од негова страна, и сега јас, вас ве праќам и одете, кажете, пренесете му на Ирода, вест, дека јас не се плашам со други збори, подосно тоа ќе го видиме. Па може да кажем овде две предпоставки, зашто фарисеите овде вака се однесуваат, односно го предупредуваат Исуса, најверојатно затоа што сакале да го заплашат, како прво. Знаете, една од причините, начините, всушност, како да го запрете или да го, барем да го успорите Божието дело, е со заплашување. И тоа ќе го видиме малку подолу. И може би, веројатно, сакале да го протераат, ова веројатно се случува во Переа, значи,
каде што Ирод е четворовласник или тетрарх, како што се вели, значи во Лука 3 глава, на Галилеја и Переја, и сакаат веројатно да го протераат од тука кон Јудеја, каде што би бил на удар на Синедрионот. А знаете, Синедрионот бил оној кој што носел конечна одлука, и Синедрионот бил тој кој што одлучувал кој е вистински, кој не е, кој е лажен пророк, и тие се тие кои што на крајот и можат да донесат одлука и да тој биде убиен. Значи, затоа велам дека и фарисеите не се помали лисици од Ирод. Значи, сите тие заеднички, ќе видиме сега и од некои случаи од Библијата, сакаат да го тргнат Исуса од сцената, всушност. Иако фарисеите, ова мора да го напоменеме, исто како фарисеите и садукеите, знаете, не се сакале многу едната со другата група, меѓутоа со заеднички напори го распнале Исуса. Значи, Исус имал некаква чудесна мог да ги обединува овие вака различни групи, раскарани, да кажем, групи, околу таа заедничка мисија да го уништат, да го ликвидираат. Така било и со фарисеите, со иродовците. Фарисеите воопшто немале добри односи со иродовците, и самиот Ирод Антипа не бил еврин, туку идумеец. Имено Идумеа е јужниот дел, на јужниот дел од Јудеа се наоѓала. На времето уште царот на Јудеа, Јован Хиркан, наречен, ја анектирал Идумеа. А тука било микс на народи, евреи, арапи, едомци и така натаму, и го присилил тамошното население да со сила да го прифати јудаизмот на некој начин. А таквата присилна промена на нивната вера била, значи, неприфатлива за фарисеите. И тие не биле во добри односи, значи, со сите идумејци, но конкретно сега зборуваме предходно за Ирод Велики, а сега и за Ирод Антипа. Видовме во 31 стих дека Исус Ирода го нарекува, го ословува со лисица. И токму на тоа мисли, како што ја спомнавме и басната, не за джабе, така почнавме, итрец, подлец, лукаво створење. А кога ќе спомнеме да, за некој дека е лукав, па дори самиот збор повлекува дека е син чедо на лукавиот, кој што е најлукав. И истиот тој Ирод Антипа, значи, веројатно до таму дошол, што, знаете, во последната криза таму, кога Исус го апсат, кога Исуса го апсат и го водат, меѓу другото, и кај Ирода, Ирод му поставува некои прашања, дури бара, има желба да Исус направи некој чудо пред него, се изиграла едноставно со него, Исус немал ни збор да му каже на Ирод. Знаете што значи кога Господ нема веќе ништо што да ви каже? Тоа значи дека отишле сите возови, сте ги испуштиле сите возови, тоа веќе значи крај за вас. Ако Господ нема што да ви соопшти, што да ви каже, тоа веќе нема шанси за ваше спасение. Видите, докај западнал, докај дошел Ирод. И еве ситуација, односно подосно ќе видиме ситуација каде соработуваат фарисеите и иродовците, но да прочитаме еден стих во 69 од Псалм, 4 стих. Псалм 69, стих 4. На овој псалм се навреќа Исус во Јован 15 глава, подосно ќе читаме, но да прочитаме првин 69:4. Побројни се од влакната на мојата глава оние што ме мразат за ништо. Потврди се од моите коски оние што ми се противат неправедно. Зар можам да вратам она што не сум го ограбил? Зошто Ирод го мрази Исуса? Зошто фарисеите го мразат Исуса? Имало ли причина? Не, што овде вели, за ништо.
Па можеме ли ние како Христови следбеници да очекуваме дека некој ќе не мрази, може би сега имаме такви, не знам, за ништо? Исус со сето сочувство и љубов што го имал кон човечкиот род, со сите добри дела што ги правил, се соочува со неверојатна омраза, еве, од овие групи и Ирод спомнат овде. Сега да отвориме во Јован 15 глава и да читаме од 20 до 25, значи ова се надоврзува на Псалмот 69, на тоа и мисли Исус кога ги кажува следниве зборови во Јован 15 глава. Читаме од 20 до 25. Помнете го зборот што ви го реков, слугата не е поголем од својот господар. Еве, во најава, и тогаш им кажува на апостолите и нам денес. Ако мене ме гонеа, ако ме гонеа мене, ќе ме гонат и вас. Ако го пазеа моето слово, ќе го пазеа и вашето. Туку сето ова, ќе ви го прават заради моето име, зашто не го познаваат оној кој ме пратил. Да не дојдев и да не им зборував, немаше да имаат греф, но сега немаат изговор за својот греф. Кој ме мрази мене, го мрази и мојот татко. Да не направев меѓу нив дела, какви никој друг не направил, немаше да имаат греф, но сега видов и пак сега видоа и пак не замразија мене и мојот татко. Заради што? Заради добрите дела. Заради ништо. Туку треба да се исполни словото запишено во нивниот закон, односно оно што го читавме во Псалмот, ме намразија, ме замразија без причина. Па и Каин глуби брата си Авела, зошто? Имаше причина? Имаше ли легитимна, имаше ли некоја соодветна причина зошто губи? Не, затоа што делата негови беа зли, а на брата му добри. Видите, тоа започна уште од старт, уште со првите деца на Адам и Ева, и тоа не завршува ни со Исуса, туку трае и се уште ќе трае и понатаму ќе трае, посебно во последното време. Прашањето кое што се наметнува сега од ова е дали и на која страна сме ние или во кој правец одиме. Како знаеме чиви деца сме? Како што кажав, ако наречете некого лисица, во случајов Исус го нарекува Ирод, тоа значи дека е од лукавиот. Но да читаме сега во 1 Јованово 3 глава, прво послание Јованово 3 глава, и ќе читаме од 10 стих па понатаму, па дури и до самиот крај може да читаме, оти тука овие зборови се многу силни. Од 10 стих, 3 глава, прво послание Јованово. По ова се познаваат Божите деца и ѓаволските деца. Пошто? Секој кој не врши правда и не го люби својот брат, не е од Бога. Зашто ова е веста што ја чувте од почеток? Да се любите еден со друг. Некако што Каин беше од лукавиот, значи е овој стих, и го уби брата си. Значи Каин од кого беше? Од лукавиот. Го уби брата си. И зашто го уби? Зашто неговите дела беа зли, а на брата му праведни. Добри. Не чудете се, браќа, ако светот ве мрази. Ние знаеме дека преминавме од смртта во живот, зашто ги любиме браќата. Кој не го люби братот свој, тој пребива во смртта. Секој кој го мрази својот брат е човек убиец, а знаете дека во ниеден човек убиец не пребива вечен живот. По тоа ја познавте љубовта, што тој го положи својот живот. Ја познавме љубовта. По тоа што Той го положи својот живот за нас и ние сме должни да ги положуваме своите животи за браќата. Нешто не треба да има трунка омраза, туку треба да бидеме спремни и да умреме ако треба еден за друг. И вели, а кој има светски блага и го види брата си во немаштија, па го затвори своето срце кон него, како ќе остане Божите љубов во него? Дечиња мои, да не любиме со зборови или само со јазик, туку во дело и вистина. По тоа ќе познаеме дека сме од вистината, па ќе ги увериме своите срца пред него. Зошто кога нашето срце не осудува, зошто кога нашето срце не осудува, Бог е поголем, нашето срце знае се. Возлюбени, ако срцето не осудува, имаме смелост пред Бога.
И што и да го замолиме, примаме од Него, зашто ги пазиме Неговите заповеди и правиме што е богоугодно пред Него. А Неговата заповед е ова, да веруваме во името Неговиот Син Исус Христос и да се любиме еден со друг, како што ни заповедал. И кој ги пази Неговите заповеди, останува во Него и Тој во Него. И по тоа знаеме дека Тој останува во нас по духот кој што ни го дал. Забележуваме некои карактеристики овде. Ако сакаме да се тестираме, да не сме случајно од лукавиот, значи не треба да имаме омраза кон никого. Ние сме тие кои што го држиме законот, ние сме тие кои што го имаме духот. Ние сме тие кои што сме спремни дури и животот да го даваме за нашиот ближен, да помогнеме секогаш, ќе бидеме спремни и така натаму, и така натаму. Ги скокнав овие стикови, но да прочитаме во Матеј 22 глава, како тоа на Исуса му е јасно и секако дека ги чита срцата и знае дека фарисеите кои што дошле да му кажат ова вест, всушност соработуваат со Ирод. Тоа не било еднаш случај. Читаме во Матеј 22 глава, од 15 стих. Тогаш фарисеите отидоа и се договорија како да го фатат на збор. Често пати тоа го правеле. И му ги испратија своите ученици заедно со кого? Со иродовците. За да му речат, учителе, знаеме дека си вистински и дека во вистина ги учиш луѓето на Божиот пат и не ти грижа од никого, зашто не гледаш на лицето на луѓето. И така речи ни, што мислиш ти? Дали е дозволено да му се дава данок на царот или не? И така натаму и сега да не читаме подосно како Исус ги надмудрува и во оваа ситуација, но поентата беше да се види дека иако фарисеите многу-многу не го почитувале Ирод, но меѓутоа заедничка цел имале, го имале Исуса и често пати соработувале. Затоа Исус овде си има очигледно работа со лисици. Не е само Ирод, лисицата. Да ја видиме сега Христовата храброст, значи се навраќаме во Лука 13 глава. Дали Исус се уплашил воопшто од оваа закана што ја добил за плашување од фарисеите? Значи, читаме пак од 31-иот. Во истиот час пристапија некој фарисеј и му рекоа, излези и оди се од тука, зашто Ирод сака да те убие. Замисли си да, еве, ми доаѓа во мисте Илија. Илија ја прима веста од Јазавела и одма спраштил да бега. И тоа километри биле во прашање. Километри! За да се најде во пештерата сам, осамен, па дури посекла и да умре човекот. Но што вели Исус, како одговара? Одете и кажете и на таа лисица. Еве изгонувам зли духови и целувам денес и утре. Значи, јас сум целосно вклучен во мојата мисија за тоа што сум дојден. И ќе продолжам. И денес, и утре, и на третиот ден ќе завршам. Значи, не се мисли овде буквално на три дена, туку едноставно се ближи мојот крај, тоа е некаде неколку месеци може би пред Исус да биде распнат, но јас продолжувам со својата мисија за тоа што сум дојден, без оглед на сите закани. Но денес и утре и задутре треба да патувам, зашто не бива пророкот да загине надвор од Ерусалим. Ова дури е и порака и до фарисеите, кои исто така сакале да го видат убиен. Што сака да кажува овде Исус? Значи, гледаме каква храброст покажува и кој што е пример и за нас. Лисицата како лисица, еве, иако е лукава, меѓутоа е едно мало животно, кој што е и многу плашливо. Иако е лукаво. Веројатно заради тоа и највеќе жртви на, можам да кажам дека највеќе жртви на новиот автопат, што е од Скопје за Штип, се токму лисиците. Не знам, нема пат да не поминам, а да нема некоја сгазена лисица, значи, по тој автопат. Жалосно за тие животинчиња, затоа што и тие се корисни, иако може да прават штети, но
Кога Исус ирод да го нарекува лисица, со други збори сака да каже и дека ти си мал, ситен, мал карактер, мал човек, од кого воопшто не се плашам. Не му обрнува внимание и оди и продолжува со својата работа, се доека не ја комплетира својата работа. Тоа се тие зборови кои што им ги упатува на фарисеите. Сеќавате во 12 глава Лука, еве да се навратиме на 4 и 5 стих, што не поучи Исус, она моја проповед насловена не се плашите од луѓето. Лука 12 глава 4-5, значи Исус не е оној кој што само не поучува, туку тој тоа и го живее. Со силна вера во Отецот, знае дека нема потреба да се плаши од никаков човек. Еве, да се подсетиме Лука 12 глава 4-5. А вам на моите пријатели ви велам, не бојте се од оние кои што го убиваат телото. Значи, да, максимално нешто што човек може, значи, ќе ви се закани и така натаму и максимално може и да ви убие. Меѓутоа, не се плашите од тие кои што можат да ви убиат телото. Туку што е пуката, но ќе ве предупредам од кого да се боите. Боите се оној кој што по убивањето има власт да ве фрали во пеколот. Или во мате вели, кој што може да ве убие и душата, значи, не само телото. Значи, Исус не се плаши од луѓето, тоа и овде го докажува, без разлика на тоа на каква позиција се. Ирод е тој кој што е главниот на таа територија, поставен од римјаните, значи покрај тоа што биле во добри односи со фарисеите, меѓутоа многу добро, иродовците биле во добри односи со римјаните. И затоа, ако читате таму во трета глава Лука, не само Ирод Антипа и неговиот брат, како му беше името, исто така бил поставен за четворовластник на друга област. Како и да е, Исус не се плаши воопшто. И порака и до нас, никој не може ништо со нашиот живот без контрола на Бога. Па е и пораката од Ефесијаните не беше таа. Кога го имаме на страна Бога, кога имаме Исуса, кој под чисто нозе е положено се, сите власти, тогаш зошто се плашиме, се е под Негова контрола. Дури и ако некој сака да не убие, тоа, ако треба да се случи, ќе се случи кога тоа Бог ќе го дозволи, а не кога тие тоа го сакаат. И затоа вели, јас одам кон Ерусалим и таму во Ерусалим ќе пострадам. Ама ќе пострадам тогаш кога ќе биде Божја воља, а не кога ќе посака Ирод или било кој од вас. Кој знае колку пати се обидувале, знаеме, да го ликвидираат Исуса, меѓутоа не било дојдено времето. Денес ние сме тие кои што сме на удар, значи сатаната е истиот, користи слични методи, дури методи на заплашување, како што реков предходно, еден од начините да се успори или па да се запре Божието дело е и тоа, преку заплашување, преку закани. Да се подсетиме сега на една ситуација во четврта глава Дела Апостолски, како тоа и апостолите, патем речено, сите ние сме апостоли. Иако немаме таква титула овде, во Нова апостолската црква, да, постојат такви титули, но сите ние сме апостоли, сите ние сме ученици Христови, негови следбеници. Но овде станува збор за Петар и Јован, нивната храброст, читаме во Дело Апостолски 4 глава од 15 стих, им наредија да излезат од Синедрионот и почнаат да се советуваат меѓу себе. Што да правиме со овие луѓе? Знаете, предходно го исцелиле оној фатениот пред вратот од храмот. И храбро проповедале, исполнети со Духот Свети, ете каде е силата. И се прашуваат, што да правиме со овие луѓе? Значи, никако не можеме да ги запреме. Зошто на сите жители на Ерусалим им е познато дека значајно чудо се случи преку нив и ние не можеме да го одречеме чудото, но за да не се разгласи и натаму по народот, да им се заканиме, да не му зборуваат веќе никому во тоа име. Еве ги заканите. Тогаш ги повикаа внатре, им заповедаа воопшто да не зборуваат, ниту да поучуваат во Исусово име. Но Петар и Јован им рекуа во одговор. Нешто слично како Исус. Тоа е
храброста, тоа е силата, кога сте исполнети со Дух Свети, кога знаете дека сте испратени во мисија, величествена мисија, во спасение на души. Право ли е пред Бога да ве слушаме вас повеќе отколку Бога? Пресудете вие самите. Зошто ние не можеме да не зборуваме за она што сме го виделе и чуле. И бидејќи вели, не најдува пат и начин како да ги казнат, ја виделе нивната храброст, им се заканија уште еднаш и ги пуштија поради народот, зашто сите го славија Бога за она што се случи. Еве, уште еден убав пример. Потребна е храброст и денес, поготово ќе биде потребна храброст во деновите кои што доаѓаат, годините може би кои што доаѓаат, да се одбрани вистината и да се остане на страна Божја. Ке има закани, ке има заплашување. Но, не плашете се од луѓето, како што е овде Исус го гледаме како постапил. Гајле му е и за Ирод, гајле му е за било која власт, затоа што никој ништо не му може. Господ кога кажал, тогаш ќе биде. Да, неговата мисија е таа. Тој е дошел за да го положи својот живот за спасение на сите нас, но не да го убијат тие кога ќе сакаат. Туку тогаш кога ќе биде Божја воля и на начин како што Господ сакал. И затоа и оној 33 стих е своевидна порака и до фарисеите. Значи, ако ме сакате мртов, со други збори Исус им вели, дојдете со мене во Јерусалим. Тамо ќе ме видите мртов конечно. Тамо ќе го дадам својот живот. Во Јерусалим, за жал, ете, може би ќе ги додадеме овде и оние два стиха последни од оваа глава, умираат Божиите вистински пророци. Тамо ги убиваат. Таму се носат тие одлуки. Но денес, утре и задутре треба да патувам, зашто не бива пророк да загине надвор од Јерусалим. И да ги прочитаме овие 34 и 35 стих, за жал, зборови кои што нели Исус ги кажува и која плаче над Јерусалим. Јерусалим, Јерусалиме, што ги убиваш пророците и со камења ги погубуваш оние кои се испратени при тебе. Колку пати сакав да ги соберам твоите деца како квачката своите пилиња под крилјата, но не сакавте. Исус со таа желба, со таа мисија да не собере сите нас по своите крилја, под својата закрила, да не спаси сите нас, сите нив, целиот израелски народ, меѓутоа не сакаа. Не сакаа дури и му спремаа замки како да го убијат, да се решат од него. Без причина, како што кажав. Заради ништо. Ете ви се остава пуст вашиот дом заради таа ваша одлука и ви велам, нема да ме видите додека не дојде време да кажете благословен е оној кој доаѓа во Господово име. Тешко на Јерусалим, тешко на Израел, ден денеска ги гледаме последиците на нивните одлуки. А ние, драги браќи и сестри, иако може би и денес, иако допрва ќе си имаме работа со лисици, како што Исус имал работа со лисици, налик на Ирод, налик на фарисеите и мнози на други, кои што ќе се обидат да ни се заканат, да не заплашат, да пренесат некои муабети за нас, значи на начин, за да не понижат и така натаму, да погрешно го представат нашиот карактер, такво нешто ќе гледаме, допрва се повеќе и повеќе, затоа што ако останеме на Божиот пат, ако чекориме со Христа и по Христа, тогаш не можете ништо друго да очекувате, освен омраза од оние кои што се поинакви од нас, оние кои што нема да сакаат да бидат под Христовата закрила, под Неговите крилја. Но нема што да се плашиме, затоа што Господ е со нас, нема што да се плашиме од луѓе и од било какви власти, како што ја гледаме во овој пример, нека му е слава на Господа, Господ е со нас и нема потреба од никаков страф. Слава нека му уште еднаш. Амин.